Иванова за укажување на повреда на деловникот и статутот на општината. Ајде, прочитајте сега што е повреда. Член 59 од деловникот. При утврдување на дневниот ред, претседателот на Советот ги дава потребните известувања во врска со прашањата. Претходните двајца дискутанти од ВМРО-ДПМНЕ рекоа дека ние овде треба да дебатираме за иницијативата на граѓаните. Манипулирате, лажите. Бидејќи според член 59 вие, претседателке, како претседател на Совет, треба да објасните за што станува збор. Јас ве повикувам вас, овде пред целокупната витолска јавност да кажете дека иницијатива за референдум од граѓани нема, ве молам, нема, бидејќи вие пробавте да се преброите, не успеавте да ги соберете потребните потписи, не ви веруваат граѓаните и отидовте на полесниот начин за манипулација, односно денес имаме референдумот го распишува Советот на општина Битола по сопствена иницијатива. Ве молам, претседателке, ова да му го објасните на битолската јавност, бидејќи нема иницијатива на граѓани, има иницијатива на горст луѓе од ВМРО-ДПМНЕ. Благодарам.